Со режисерот Љубомир Стефанов се сретнавме на маргините на меѓународните документарни награди на булеварот Холивуд. За Гласот на Америка вели, по официјалната премиера во САД на Медена земја во јули сватиле дека е почеток на кампањата за Оскар. На идеите треба да им се даде шанса, но важен е и ризикот. Ризик е да се наплатиш и да потрошиш 4 години, нешто што не си баш сигурен што ќе скочи. Филмот не е за пчели. Деците на Стефанов. Денеска ние се соочуваме со еколошки проблеми као никад до сега. Не климатски промени, не губење на биодиверзитет, не загадување на воздух, на океани, на проблемот што овој филм, односно оваа порака го адресира е прекумерното искористување на природните ресурси. За пораката од документарецот до човештвото денес, Стефано вели. Основната порака е земи полоси пола, односно земи толку што ти треба и внимавај од таму од кај што зимаш да има изутра. Колку си задоволен од партнерите во Америка? Колку си близко до Оскар, евентуално? Па не знам ја колку сме близко, е близко сме, сега сме на Холивуд. Медена земја е македонски кандидат за Оскар во категоријата за најдобар странски филм. Номинациите за Оскарите ќе бидат објавени на 13 јануари. Доделувањето на наградите е на 9 февруари. На официјалната веб страница honeyland.earth има и добротворна кампања за поддршка на лековите. Со секоја нарачена тегла мет на Атиџе се донираат средства за подобрување на условите за живот за неа, но и за децата што се појавуваат во филмот.